менталното здравје и стресот влијаат на контролата на шекерот во крв. Се наоѓаме во услови на социјална изолација, кога одржувањето на доброто ментално здравје и спреувањето со стресот се многу важни по добрата контрола на диабетес. Дечиња, адолесценти и останати пациенти. Знам дека тешко е прифаќат оваа ситуација. За да влијаете позитивно на својата контрола на диабетесот, најтопло ви препорачувам. Разговарајте, искажете ги своите чувства, бидејќи тоа ќе ви помогне да ја прифатите полесно оваа невообичаена ситуација.